Делот бомбите кои на Фейсбук од Чикаго ги објави кичевето со псевдоним Елчека се истите, што ги поседува и СЈО, потврди специјалната обвинителка Кати Ценева. Но ни таа не е сигурна дали се излезени од нејзиното обвинителство или пак не. Тоа се уште се проверува и истражува, а паралелно разговорите се преведуваат и анализираат. Не, не, не можеме да гарантираме ништо во овој момент, бидејќи тоа се истражува. Се уште и ние ги слушаме, беа и денови на одмор и празници. Дадов налог да се истражат, да се видат по, може да по хард дискот, како што е, да се утврди прво време трајањето, па се идентификува со тие разговори, па се слушаат, па се преведуваат. Се гледа дали се преведени. Различен е третманот на прислушуваните разговори пред неколку години и денеска оцени универзитетскиот професор Никола Тупанчевски, но потенцира дека постои можност и денеска тие да бидат користени како докази. Ке треба во Република Македонија да се почитува цита оние акти и одлуки кои што предходно биле донесени за други случаи правни, така што значи сепак на потек се органите кои што го спроведуваат правото, имам искуство од Европскиот суд за човекови права и јас и одредени колеги веќе пишувавме, коментиравме, дебатиравме дека во зависност од јавниот интерес понекогаш се разбира како исклучок доказ, како доказ може да бидат користени прислушуваните разговори. Елчека вчера го предупреди премиерот Заев дека нешто им се спрема во затворот во Шутка на тројцата обвинети во диво насилје, Сами Укчини, Валдет Зекај и Шефкет Калачи. И рече дека изворот од обвинителството му пренел дека овие тројца не треба да јадат затворска храна ниту да излегуваат од келија. Од затворската управа велат дека нема опасност за овие тројца притвореници. Директорот Котевски вели дека редовно го користат времето за шетање без никаков проблем, но и дека се хранат и со затворска храна, но и примаат пакети по пошта и од нивни близки. Уште од настаните во февруари со Миле Јанакиевски и Спиро Ристовски се превземени мерки и постапки со кои секоја соба оди на прошетка сама. Има зголемена присутност на затворската полиција во ходниците, немаат контакти со други лица, постапено е по препораките од управата за извршување на санкции. Откако неколку профили на Фейсбук му беа блокирани, денеска нема ниту еден активен профил на Елчека.